Неуспешен политички маневар, вака шефот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски го оцени подпишувањето на коалицијата на ДУИ со неколку политички партии кои влегуваат во Европскиот фронт. Иако во оваа коалиција покрај албански партии за прв пат влегуваат и партии на турци, бошњаци и роми, според Мицкоски тоа нема да ги смени позициите на ДУИ. Ценам дека се обидуваат да направат маневар на политичкиот простор, со што ќе го ублажат поразот на следните парламентарни избори. Не мислам дека ќе биде овој потек успешен, имајќи предвид лицата кои што пристапуваат на таа коалиција. Во минатото имаше многу обиди ДУИ да представи одредени позиции кои што се неуспешни, ќе потсетам на зелената транзиција на партијата, која што наместо еколошки политики презентираше бизнес тендер политик. Преговори за влез во коалицијата Европски фронт, предводена од ДУИ, води и Зијадин Села од Алијанса за албанците. Тој во вчерашниот магазин на ТВ21 Клик Плюс настапи со критики кон ВМРО-ДПМНЕ, за која рече дека таа и натаму е партија со националистичка реторика. Според него, сето ова што го говори Мицкоски само е предизборна реторика. Реторика е ВМРО сошто веден бре ефект зија. Електорал. Dhe ato këtë retorik do të kishin dashur në këndvështrimin tim që ta zgjasin deri në zgjedhjet lokale të paktën që do të bëhen. Domethënë çatu shkojnë sipas zgjidhjeve. Logjika im politike këtë, domethënë, dhe pastaj mendoj që do të jenë gatshëm edhe për kompromise që nuk bëhet fjalë për kompromis, sepse kompromisi bie hajt këtë po e heq. Patket që po ata kompromis. Do votojnë atë që është. Absolutisht, votojnë, sakt. Do votojnë atë që është. Realisht, që është pjesë kushtit nga ana e BE-s, që të hynë të bërësit etnike, bulgarët. Инаку Мицкоски во однос на партиите кои ја напуштаат владеашката коалиција со СДСМ и преминуваат во таборот на ВМРО-ДПМН, вели дека со нив се водени принципиелни преговори за настап на парламентарните избори. Рече дека се надева нивниот мотив да преминат во коалицијата со ВМРО-ДПМН е тоа дека препознале добри работи во програмата на партијата, а не нешто друго.